Вртете камерата, Ирис. Добро вечер на сите беровчани и малешевци. Се наоѓаме во населбата Јуруко, најстарата населба во Берово. Денес е Прочка и за празникот Прочка традиционално тука кај нас на времето се правеше стреловишче. Стреловишче се правеше, а еве сега сме во населбата Јуруко. Тука сѐ уште постои оваа традиција. Како што можете да видите, има полно деца. Како на времето, преку ден се оди по смрека и вечерва се пали смреката. Тука има една екипичка, поточно граѓани на населбата Јуруко, собрани сите со мезе, со пиење, со ракија. Се собираат и го прославуваат празникот Прочка. Еве тука пред нас е белегот на населбата Јуруко, Боби Рунтески. Еве тој ќе ни каже нешто накратко околу тоа, колку време се тука прави стреловишче, колку датира оваа традиција. 5 години, 10 години се прави тоа и се одржува традиција голема. Секош и имаме, поверете, сите може да поверат. Тука се одржува 5, 20 години и повеќе. Преку ден се оди по смрека. Се оди, да. Сабота, недела се оди по смрека. Тука се покануваат гости, кој може да повери, нека дојде. Кој пожели, се има сите. Тоа сме ние. Друго се вика. И неколку збора околу обичајот, да ни кажеш што се вика, како се вика. Вика, Прочката е наша Прочка, кој може да се прошти, нека се проштава од нас. Пострана ќе. Сега ја порезам, ќе ви кажат и ќе борче ќе рукто. Тие се ние друга традиција поголема. Децата може да ви нешто кажат. Ја или нека каже нешто. Радосни ли сте вие? Радосни ли сте? Кажете ни нешто, ајде. Ние сме изморени, не сме многу радосни. Бехте ли по смрики? Е, не. Бехте ли? А стрелате ли? Стрелате ли? Кажи ми. Стреламе, стреламе. За кој ти ќе стрелаш? Јас не знам за кој нас. А ка се вика, кога се стрелаш, што се вика, ќе ни кажете ли? Ајде. Вика се Виките, виките. Виките, виките, за кој, кој и после Елката, стрелката? Елката, стрелката и се каже која и на кој била. Аха, а ти за која ќе стрелаш, синка? Не знам јас за кој. Абе, када не знаете, бе? Знам, јас знам. Еве, како што можете да видите, голем број на деца има тука. Можеби денес ова е единственото стреловиште. Гледаме тука цело Берово се гледа. Свети на уште едно место. Можете да погледнете таму, ако можете да видите. Порано насекаде од тука се гледаше стреловиштата, околу 20, 30 во секои населби во Берово. Моментално го најдовме ова и тука сме во населбата Јуруко, оддалечени од градот. Се палат смреки, се палат гуми. Децата се радосни. Еве сега ќе идеме малце накај другарчињата тука, накај луѓето, да ги запрашаме нешто. Добро вечер, добро вечер. На помош, празнико неке е Прочка. Може ли некој да ни каже за традицијата стреловишче, што се прави, колку време го правите тоа? Не, не мога јас, тоа не мога. Некој да, ајде, Борче, Борче, ти си по тоа. Боки, Боки. Моментално те гледаат 150 души во лајв. Е тоа на Малешнет. Да ни кажете, значи, каква е традицијата, колку време го правите стреловиштето, треба ли да се продолжи на кратко? Значи, тоа е традиција од кога јас памна, за мене се прави оценка стреловишче, а ка сами кажували уште многу поододавна. Не се знае кога точно е зафанало и не сами ни на мен кажали кога е зафанало, ама и дедовците од ка памнат е имал. Понапред е било дури и поофицијално тапање, имало зурли тука, ораса се правели на дедо. Борби. Прекинувало ли се некогаш тука това или нон-стоп се прави? Нон-стоп се прави. Тука посебно нон-стоп се прави. Е, сега понапред имаше насекаде низ Берово правеаше, сите мали, значи. Ама поради лошите временски услови, снег, не можат да идат, не можат да се соберат и затоа има помалку, но ние успеаме да набереме смрике, гуми, са занели тука и палиме. Според вас треба ли да се продолжи таа традиција кад што е била на времето? Па шом е останало, значи, од старите и шом се го правили, треба и ние да го правиме. Утре е празник, чист понеделник. Значи, тоа си е традиција. Добро, добро. Тука имаме, значи, и претставник од средновечната генерација да ни каже нешто. Добро вечер и нека ни е на помош празник, Прочка. Здравје да ви дава на сите, напред Бог здравје да дава на внуци, на деца, па и на нас постарите. Прво на вас, младите. Иначе, јас се викам Војо Шишовски. Добро. Тука сам од Берово. Ти си поозбилен. Викам да не се врати така да си Ганчо, викам нека каже. Јас памна од дете, од четврто одделение сам одел по смрики. Кога денеска видех ка поминаа децата со тракторето, со смриките ка дојдоа, ми беше толку големо задоволство и реков, че ида да посета децата, да вида оти таа традиција мора да остане. Македонското име, идентитетот, културата, пред се верата треба да остане. Оти ние сме Македонци и ќе останеме Македонци. Ка искаа нека се менат времиња, това, онова, се ќе остане така кад што останало. Јас сам поборник тоа да се памни, да остане. Рекох ви, мислам, многу млад дете бев кога одев по смрики. У нас имаше една парола: кој не оди по смричи, нема да дојде на стреловиште. Кој не дојде на стреловиште, нема да стреля и нема да се ожени. Треба да си најде смрика тенка, висока, витка, за да земе такваа невеста. Тоа беа убавините на малишевијата. Животот беше това, едноставен, не е като сега по компјутери, ка чепкаа тамо, ка се зафркаваа. Треба децата да знаат оти, јас тука сам најстар. Најстар сам, а ми е мило оти дојдех и да се продолжи това и да знаат децата да остане това, да го поштуваа, да го и понатам упражняваа, да одат по смрики. Не можат на нас верата да ни уништат никој. Ние сме Македонци и Македонци ќе умреме. Порано, да ни кажете, имало е и свирки, и тапање, многу. Имаше се, имаше на 100 места, имаше на три-четири, какво три-четири? Имаше, тука беше на Јуруко, ние го викаме тоа место. Имаше на наше рид, тука на старата амбуланта, горе на ридо, ние там бехме мала, тамо правехме ние стреловиште. Нешовци имаше, не? Нешовци беа друго. Па тука играхме, па се борехме, па тоа беа убавини. Па имаше одонад реката, па да одеа свет, луѓе да одеа од цела Македонија да не гледаа. И затоа јас дојдех са, ка видех и дојдех, оти ми е мило да присуствувам на таа традиција, на тове обичај, оти обичајното право, најголемото право. Има една латинска максима, вика се така: tria iuris, чекај, момент само. Три су заповести права. Три су заповести права. Латин, јас сам правник. Три су заповести права. Добро живети, никога не штетити, свакоме давати оно што заслужуе. Културата, традицијата, тоа е живото, тоа са Македонија и македонизмот. Оше апостол Павле е дошел тука 51-ва година в Македонија. И тука ние сме били најкротките, најпитомите и најуважаените свет кои са попримили таа традиција. Мога многу да думам, ама Така, така. Да ни кажете оше накратко само тука каде нас ле го има тоа или по другите градове го има? Има го и по селата го има. Има. А по соседните градове знаеме оти по Делчево нешто. Има нешто, ама се губи и там. Кад тука не е никак. Да, да, да. Тука е обичајно секогаш најубаво. Добро, фала, фала, чика Војо, поздрав. И убава вечер на сите. На сите, на сите свет од цела Македонија, на сите религии, на сите свет. Бог здравје да ви дава на сите. Добро, фала многу. Како што можевте да слушнете, традицијата за стреловиштето. Шо? Еве ги жителите на Јуруко, најстарото маало, еве го Дарко. Дарко, како сте вечерва? Супер. На се е на ниво, убав собир, традицијата треба да се одржи за Јуруко. Таа мала секогаш била сложна, светоци се дружиле од секогаш и така и ќе продолжи и за напред. Ајде така. Нека е на помош празнико, Прочка. Амин. Нека е оправија на сите и на нас. Ајде така. Доколку ќе сте тука после да ни кажете? Доколку ќе седите? До сабајле ле се седи? Не, тоа каде еден, два ќе поседиме. Добро, добро. Убава вечер на сите. Поздрав, дечки. Еве, како што можевте да слушнете, тука сме на Јуруко, од граѓаните на Јуруко, значи, со пиетет го слават овој празник, денешниот празник. Стреловиштето продолжува, па можеби ова е единственото во градот. Гледаме, таму се свети уште на едно место и тоа е тоа. Еве сега да видиме. Ехе! Браво, браво! Ајде, дај Боже! Знаете ле шо са? Ајде па, дечки, ќе викаме па. Важи ле? За кој? За тебе може? За мене. За вас бе, за вас бе, вие сте маленки, ајде. Ајде, викете! Е, хе, хе, елката, стрелката! Браво, дечки! Еве и музика, малешевска музика. И така, полека ќе се исклучуваме. Тоа е тоа, сакавме да ви пренесеме само слика од традицијата во нашиот град, во нашето Берово, стреловиште, големото стреловиште, каде што можеме да заклучиме дека во последно време и оваа традиција полека изумира, но еве, за среќа, во некои населби тука во Берово сѐ уште продолжува. Горди сме сите на оваа традиција и веруваме дека барем малку ќе опстои и ќе се зачува за во иднина. Ви благодариме.